16-годишно девојче со церебрална парализа и компликации предизвикани од морбили, веќе седма недела се бори за живот на инфективната клиника. Нејзината состојба не се подобрува, велат од инфективна за Алфа. Во болнички кревети поради компликации од мали сипаници во оваа клиника лежат уште шест дечиња и 18 возрасни. На детската клиника пак хоспитализирани се две дечиња на едногодишна возраст. На оделот за интензивно лекување продолжува лекувањето на двете пациентки. 16-годишна пациентка со церебрална парализа и епилептични напади поради масивна пневмонија настанати по заболување со морбили и 39-годишна пациентка со дијабет која е во подобра состојба. Двете се од Скопје, невакцинирани. На оделите со посериозна клиничка слика има двајца возрасни пациенти. Во меѓувреме, морбилите не ги одминуваат ниту здравствените работници. Вчера на инфективна поради симптоми на мали сипаници помош побарала медицинска сестра на клиниката за детска хирургија. Поради поголем број на заболени лекари претходно се затвори и хируршкото оделение при Струшката болница. Од Инспекторатот за Алфа велат дека сѐ уште се прибираат податоците за вакциналните статуси на сите здравствени работници, како и за текот на имунизацијата за болничкиот персонал. Велат, ако се утврди дека директорите не постапувале по наредбата за вакцинирање на работниците, ќе бидат санкционирани. Последните статистики на Институтот за јавно здравје бележат над 1700 заболени од почетокот на епидемијата.